Во дневникот на регионалната телевизија од ВАК ја гледате. Свечено отворена школата за млади лидери, што по седми пат до 26 август ќе се одржува во Охрид. Динамична 59-та седница на Советот на Обштина Охрид. Учесниците на школата за млади лидери донираа и повикаа на донации. До крајот на годината, двете реномирани компании, Костел и Одава Електрик, со нови вработувања во Охридско-Струшкиот регион. Надлежните на терен се уште се справуваат со надојдената вода во делот Скопско. Погодени од невремето беше и Скопското село Таор, кое што го посети председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кој што ги исслуша барањата на жителите, изборуваше со надлежните за ефикасно справување со состојбата. Голема заинтересираност за упис на Битолскиот универзитет. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид има вкупно дозволена квота од 385 студенти на 6 студиски програми, а на Информатичкиот универзитет пак за 400 места на 5 факултети се пријавиле 65 студенти. Од денеска државна матура полагаат матурантите кои што во јунската сесија не ја положиле државната матура или истата не ја положиле во целост. Вечерна полнојк престанува да важи забраната за движење на шумите и шумските појаси. Со настапот на Продиджи, синоќ ја заврши првото издание на Охрид Полинг. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во проложениот вид топ настани кои што го одбележуваа денешниот ден, понеделник, 15 август. Потребни ни се лидери за војнината, но и за восегашноста, истакна председателот Ѓорги Иванов на отварањето на школата за млади лидери во Охрид. Костел и Одава Електрик ги отвараат вратите во тек нови вработувања. Сорос го нападнаа хакери, објавени и лјадници документи. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2. Ево 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Свечено отворена школата за млади лидери што по седми пат до 26 август ќе се одржува во Охрид. На годинешната школа присуствува 28 реномирани предавачи од врвни образовни и професионални институции кои што ќе ги пренеса своите искуства и видувања за лидерството на вкупно 45 учесници на школата. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов ја отвори школата за млади лидери, што на негова иницијатива по седми пат се одржува во Охрид, како проект што ги обединува младите и талентирани луѓе од земјава на едно место, каде ќе ги надградуваат и усовршуваат своите вештини, својата креативност и менеджерски способности. Тој во својот говор нагласи дека оваа школа за млади лидери е школа на иднината, за овие млади луѓе да станат уште поуспешни. Иванов им порача на младите лидери да ги користат искуствата, знаењата, умењата на предавачите, а преку меѓусебна соработка да научат и да ги применуваат стекнатите знаења. Имате извонредна можност, ова генерација, да ги слушате искуствата, да ги сознаете вештините, незнаењата. Начините да дојдете до знаења кои ќе ги примените. Ова е школа за применети знаења кои ќе ги пременувате во вашиот живот. Затоа ова не е политичка школа, ова е школа на луѓе кои успеале во животот и како награда ја имаат школата да им овозможи да успеат уште повеќе во своите средини, во своите области. Пред присутните се обрати директорката за човечки ресурси при Европскиот центар за набавки на компанијата Huawei, Фан Менхуа, која истакна дека Huawei како компанија вложува во лидерството и во иновациите, и секако оваа школа ќе биде успешна, затоа што од неа ќе произлезат добри лидери.
Пред учесниците свое обраќање имаше и поранешниот председател на Бугарија Петар Стојанов, како и Исмаел Сирагелдин, директор на Александриската библиотека. Стојанов во своето обраќање истакна дека овие млади луѓе на оваа школа со стекнување на нови визии и размислувања ќе бидат и нината не само на Македонија, туку и на светот. Чест и задоволство ми е што повторно сум дел од оваа престижна школа за млади лидери со цел да ги поддржиме младите учесници и нивните напори за нивното образование и да создадеме една нова генерација на храбри лидери, одлично ориентирани и вредни со цел истите тие да бидат носителите на подобрата иднина. Стекнатите знаење и вештини во голема мера ќе им помогнат како во професионалниот, така и во приватниот живот, велат учесниците на школата. Очекувањата секако, најпрво да се стигне до успешно лидерство, а и секако да се научат и некои животни вештини кои што на сите нас ќе ни бидат од корист и во понатамошниот живот, како на професионален, така и на приватен план. На годинешната школа ќе присуствуваат 28 реномирани предавачи од врвни образовни и професионални институции од Македонија, Европа, САД, Австралија и Египет, кои ќе ги пренесат своите искуства и видувања за лидерството на вкупно 45 учесници на школата. Обраќањето на председателот Ѓорге Иванов на школата за млади лидери во целост имате можност да го следите веднаш по завршувањето на првиот дневник на регионалната ОДВА телевизија. А учесниците на седмата поред школа за млади лидери во Охрид, што се одржува под покровителство на председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов, на првиот ден од школата повикаа на хуманост и донира средства за настраданите во неодамнешните поплави во Република Македонија. Како што соопштија од кабинетот на председателот Иванов, младите лидери пред свеченото отварање на школата самоиницијативно се организирале и донирале средства на телефонскиот број 143-400, што е отворен за таа намена. Тие исто така ги повикале сите млади луѓе активно да се вклучат и во рамки на своите можности да им помогнат на сите оние што од настраданите подречја кои што имаа потреба од некаква помош, а со тоа да ги поканат на дипломатскиот активизам и ентузијазам и да бидат пример за хуманост и волонтерство, што е најпотребно во вакви тешки моменти. А во Обштина Охрид се уште во тек седницата на Советот на Обштина Охрид. А секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасевски по изгласувањето на првите пет точки од 59-та седница на Советот на град Охрид, кои што се однесуваа на предлог одлуките за давање согласност за формирање паралелки со помал број ученици, со став дека одредена група од советници оваа тема ја претвориле во патетичен обид и дискусија и истата е насочиле во друг правец. На седницата последна дискусија се разви за иселувањето од Охрид. 59-та седница на Советот на Обштина Охрид ја следи колешката Адриана Митевска. Треба да ја имаме веќе линковски. Не, одрежија ми јавуваат дека во моментов Адриана ја не имаме на линија. Најверојатно некоја дискусија и во моментов е развиена во на самата седница на Советот, така да во текот на дневников ќе се обидеме да ја добиеме. Кога ќе добиеме детали за самата седница за Совет и која од точките кои што беа на дневен ред, мислам дека беа околу, во моментов ќе ви кажам, 54 точки на седницата на Совет денеска, која од овие точки најмногу ги вкрсти ставовите на советниците во градскиот Совет. Продолжуваме понатака додека ја вклучиме Адриана. До крајот на годината, двете реновирани компании Костел и Одава Електрик со нови вработувања во Охридско-Струшкиот регион. Со проширувањето на собствените производствени капацитети, потребата од работна сила е повеќе од необходна, со што сите жители на Охридско-Струшкиот регион ќе имаат можност да се вработат во овие компании. Со овие нови директни вработувања ќе се овозможи намалување на невработеността од овој регион, но и поддршка на локалниот економски раст и развој. Компанијата Костел веќе е прикрај со активностите за адаптација на еден од постојните објекти на фабриката ЕМО, каде компанијата има превземено градежни активности со цел истиот да се адаптира според нивните потреби. До сега оваа фабрика има вработено 30 луѓе, од кои поголем дел се на обука во нивните фабрики во Германија и Ирска. Но со тоа што истата ќе започне со нормално производство,
ќе има потреба од зголемување на работната сила и вработување на дополнителен број. До крајот на оваа година бројката треба да достигне околу 110, што значи дека ним се потребни пред се луѓе со технички предзнаења. Без разлика дали се тие луѓе со средно училиште, најчесто тоа биле луѓе кои имаат завршено ЕМУЦ, значи електромеханички смер гимназиски, или пак луѓе кои се електромашински инженери или било каква друга техничка наука и техничко предзнаење. ОДВ Електрик веќе е прикрај со градежните работи во Охридско-Струшката развојна зона, каде треба до крајот на годината да го префрли целокупното свое производство, со што и таму ќе бидат потребни дополнителни вработувања. ОДВ Електрик пак досега има вработено околу 150 луѓе и се очекува следната година да креира и дополнителни вработувања, со тоа што компанијата во иднина планира да гради и други погони, каде е предвидено да се стигне до 1000 вработени. До крајот на годината таа бројка треба да надмине 200 од причина што се завршуваат градежните активности на новиот објект на ОДВ Електрик, првата нивна фаза како Гринфилд инвестиција во технолошко-индустријската развојна зона Охрид-Струга. Со овие две крупни странски инвестиции во овај регион ќе се овозможи намалување на невработеноста и заживување на овие два града. ...3200 литри во секунда вода испумпуваат пумпите на водостопанство од станицата која што се наоѓа во Скопско Таур. Во овие канали каде што се наоѓа пумпната станица се слева целата вода од Скопската котлина, вклучително и од населбите кои што беа најмногу погодени од силното невреме. Председателот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски денес беше во ова село, каде е лоцирана пумпната станица, од каде водите се исфрлуваат во Вардар. Работат 6 пумпи, 3 мали и исто толку големи. Директорот во јавното предпријатие Водни стопанства, Ромео Тренев, информираше дека благодарение на пумпите, тука се исчистени каналите со што се спречила поголема катастрофа по силното невреме. Според Тренов од неделата, ден по невремето, досега испумпани се 2 милиони 300 илјади метри кубни вода. Тој нагласи дека толкова количина на вода не е забележана од 1925 година. Се таму што влегува во шахти вода, завршува тука. Завршува овде во овој канал и уште еден канал поле. Ако сакате може да видите. Ова се многу важни ста се одржува. Ова е, во моментот ова е најважно, бидејќи да се инаку каналите се во добра кондиција, значи до сега исчистивме од почетокот на годината околу 30 км. И тоа што се во добра кондиција каналите всушност не добиле да се поплават долните делови на Скопско поле. На Петровец, Милутин и Зеленикова. Тоа помогна вако што се каналите во добра кондиција и овде се пушат по целата вода и се изпушат. Може да видите од годин канал и речи си правил. Значи, редовно е одржувано. 800 литри во секунда е овде? Само овде. И таму имаме две вакви големи по 1000 и три мали по 120 литри во секунда. Значи, купно 3200. Во секунда? Во секунда. Груевски се интересираше за тоа дали досега дошло до застој и дали се внимава на одржување на пумпната станица. Пошто му беше одговорено дека се работи во три смени, тој додаде дека неопходно е одржување на каналите. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, кој присуствуваше на настанот, посочи дека се уште има градежна механизација на терен, во деловите на кои беа зафатени од поплавата, како и дека активно се работи на расчистување на поплавените подрачја. Во Обштина Охрид се уште во тек 59-та седница на Советот. Советниците жустро расправаат по 54-те точки од дневниот ред за самиот тек на седницата од колешката Адриана Митевска, која што ја следи. Дали режија имаме Адриана? Имаме некои технички проблеми очигледно. Сепак ќе се обидеме уште еднаш во текот на дневников. Ние продолжуваме понатака, додека очекуваме вклучување линковско од Советот на Обштина Охрид и од самата обштинска зграда. Продолжуваме понатака. Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски ги отвори вратите за упис на 3543 нови студенти. Првиот уписен рок започна денеска и ќе трае до 17 август, а студентите кои што нема да успеат да се запишат во првиот уписен рок на УКЛО, предвидени се уште два на 1 и 2 септември, како и на 14 септември.
Со потребните документи во рака, голем број дни студенти уште од раните утрински часови се упатија кон факултетот, во кој сакаа да го продолжат своето високо образование. Гужви имаше речиси на сите високообразовни институции на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски, каде денеска започна првиот уписен рок, кој ќе трае до 17 август. Само до 13 часот на најмладата високообразовна единица на Укло, факултетот за информатички и комуникациски технологии се пријавиле околу 80 студенти, што е доказ за големата заинтересираност за студирање на некој од девете програми кои ги нуди овој факултет. Се уште е прв уписен рок и прв ден од првиот уписен рок и единствено можеме да се споредуваме со она што се случувало во минатата, во претходната академска година. За илустрација е лани, во првиот уписен рок сме имале 142 електронски пријави, а оваа година, еве во првиот ден до 13 часот, имаме веќе 80 електронски пријави. Ако оваа динамика се задржи и до крајот на денешниот ден, и во текот на утрешниот и задутре, мислам дека бројот на запишани студенти ќе биде поголем во споредба со она што го запишавме во минатата година. Со оглед на тоа што техничките науки во последно време се многу барани од страна на работодавците, од најстарата високообразовна единица на Укло техничкиот факултет, која нуди широка лепеза од студиски програми, информираа дека од страна на средношколците има голем интерес за упис на нивниот факултет. Имаме многу голема понуда за идните студенти, можат да одберат што сакаат од нашите инженерски струки, класичното инженерство се враќа во мода, бидејќи дипломите се на секаде признати. Технички факултет овај пат има навистина неочекуван интерес толку рано во текот на денот, бидејќи е навистина рано, има 65 пријавени од кандидатите, кои што дел од нив веќе уплаќаат, дел се има завршија својата работа, значи се пријавија со документи, така да тече. Денес е првиот ден, рано е што да се зборува, значи пријавувањата трајат и утре и други ден, понеделник и вторник, односно 15, 16 и 17, така да очекуваме дека ќе има и има засега, меѓутоа ако по денот утрото се ако по утрото денот се познава, тоа ќе имаме навистина убав уписен рок и убава академска година. При пријавувањето на новите студенти на Техничкиот факултет во Битола активно учество зедоа и членовите на студентскиот парламент при факултетот, кои на своите идни колеги им даваат совети и им помагаат при донесувањето на одлука. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите идни бруцоши кои се уште немаат размислено каде ќе се запишат, да дојдат на Технички факултет Битола, затоа што има што да понуди факултетот со 6 одсеци, значи интересни програми. Секогаш професорите се тука пријателски настроени, ние од студентскиот парламент секогаш даваме подршка за било каков проблем да имат, така да упатувам уште еден апел, значи да дојдат сите во наредните уште останати два дена и денес до 3 часот да се пријават и да бидат дел нашиот тим на Технички факултет Битола. На Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола има 3543 слободни места, а студентите кои нема да успеат да се запишат во првиот уписен рок, предвидени се уште два на 1 и 2 септември, како и на 14 септември. Од денеска започна описите за академската 2016-2017 година, а ќе траат заклучно до 17 август. На Факултетот за туризам и гостителство во Охрид има вкупно дозволена квота од 385 студенти на 6 студиски програми, 3 од областта на туризмот и 3 програми од областта на организационите науки. Од денес започна пријавувањето за упис во прва година дипломски студии за 2016-2017 година на трите државни универзитети во Битола, Штип и Охрид. Во Тетово уписите почнуваат во вторник, а во Скопје во четврток. Вкупно се слободни 24356 места, од кои 13536 за редовни студенти во државна квота, 7327 места за студентите со кофинансирање и 3493 слободни места за вонредни студенти. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид има вкупно дозволена квота од 385 студенти на 6 студиски програми: туризам, хотелско-ресторански менеджмент, гастрономија, исхрана и диететика, осигурување, царина и шпедиција и менеджмент во услужен сектор. Денес успешно започна процесот на уписи
пријавени се повеќе од 70 кандидати, очекуваме и останатите уписни денови, интересот е голем и да исполниме она квота што сме имали во претходните години. Има три уписни рокови, едниот е сега, на средина на август, следниот уписен рок е на почеток на септември и третиот уписен рок е на средина на септември. Во првиот уписен рок имат право да се запишат само кандидати со завршена државна матура, а во вториот и третиот уписен рок имат можност да пријават и кандидати со училишна матура. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид во државна квота има место за 215 кандидати, а останатите до 375 се со самофинансирање и вонредни студенти. Односно, 80 места се слободни за студентите со самофинансирање и уште 75 места остануваат за вонредните студенти. А од Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле Охрид информираа дека на првиот ден од првиот уписен рок до 12 часот за 400 места на факултетот се пријавиле 65 студенти. Најголем интерес за запишување има на факултетот за компјутерски науки и инженерство, каде што веќе е исполнета државната квота. Зголемен интерес има и за запишување на студиската програма Е-влада, Е-бизнес, Е-култура, каде исто така очекуваме да се пополни квотата за упис од универзитетот. Вториот уписен рок е предвиден за 1 септември. А од денеска државна матура полагаат матурантите кои што во јунската сесија не ја положиле државната матура или истата не ја положиле во целост. Како што соопшти Државниот испитен центар, во августовскиот испитен рок се пријавили 1820 ученици. Денеска се полагаше задолжителниот предмет мајчин јазик и литература. Утре вторник ќе се полага предмет од математика, а на 17 август ќе се полага странски јазик. На 18 август е закажано полагањето по предметите физика, хемија, биологија, бизнес, историја, филозофија и естетика. Истите по сите предмети, испитите по сите предмети ќе почнуваат во 10 часот и ќе се реализираат на 11 локации во Република Македонија. Испитниот материјал истиот ден ќе се реализира и ќе биде однесен во училиштата и ќе биде вратен во Државниот испитен центар. А сега пред останатите вести кои што ги подготвивме за првото издание на Дневникот, конечно линковско вклучување во Обштина Охрид, каде што во тек е 59-та седница на Советот на Обштина Охрид. За самиот тек на седницата и за дискутиите на советниците во линковското вклучување на Адриана Митевска. Адриана, доколку се слушаме, повели. Кажи ни како течеше самата седница, до која точка сте во моментов и што преостанува? Советот на Обштина Охрид денеска ја одржува 59-та редовна седница на која советниците од повеќе политички партии, околу 22 на број, уште од рано изутринава, па се уште бурно расправаат за околу 54 точки од дневниот ред. Како што кажав, седницата се уште трае, но ние преку нашиот извештај ќе ви презентираме зашто конкретно советниците денеска расправаат на оваа 59 редовна седница на Советот. Големо внимание советниците уште на почетокот на седницата посветија на предлог одлуките околу давање согласно за формирање на паралелки со помалку од 24 ученици во основните училишта во Охрид. Сите заеднички констатираат дека намален е бројот на ученици изминативе години и дека ова е локална криза во образованието со која што општина Охрид се соочува низ годините наназад. Тука постоеше бурна расправа помеѓу нив, едните ги обвинуваат другите и обратно, го бара кривецот за ова миграција и секако недостаток на дечиња, но сепак на крајот одлуките беа изгласани, добија зелено светло и сите заеднички се согласија дека потребно е да се бараат потребни законски реформи со кои што би се надминала оваа криза и бројот на ученици во предстојните години би се зголемил. Понатаму советниците расправа за изборот на училишни екскурзии во основните и средни училишта, со тоа што советниците апелираа заеднички до директорите на образовните институции да бираат најевтини понуди на агенциите за
вршење на ваквите типови на екскурзи, со тоа што би се одвојувале помалку средства, а истите би придонеле учениците да бидат задоволни од сите екскурзии кои што им предстојат во идниот период. Понатаму се дискутираше за големиот број на дечиња кои што се образуваат во детската градинка Јасна Ристевска, со тоа што советниците од СДСМ посочија и ставија акцент на тоа дека преголем е бројот на дечиња кои што доаѓаат овде, направија паралела помеѓу основците и средношколците и дечињата во градинка, со тоа што бројот на дечиња во градинките е зголемен и дека паралелките треба да изнесуваат вкупно од 10 до 12 ученици, а не 32 како што се досега, затоа што тоа е голем број и не може на секој да му се посвети доволно внимание. Но на ова реплицираа советниците од ВМРО-ДПМНЕ, кои што рекоа дека супер си функционираат паралелките во градинката и дека тоа е за пофалба, затоа што овој број на вистина е солиден. Понатаму на дневниот ред голема или бурна расправа предизвика 27-та точка, за која што се дискутираше и дебатираше за комуналните дејности во Општина Охрид. Повторно советниците од СДСМ излегоа со обвинувања дека навремено не се врша чистење на каналите и сите отпадни води, но ова секретарот на Општината Димитар Спасевски строго реплицираше и отфрли обвинувањата за комуналните активности, за кои што рече дека се навремени, навремено се чистат сите канали, а екипите на комуналните предпријатија се постојано на терен. Но ова тој дополни дека Општината има околу 4 тони нафта, која што се користи за чистење на каналите, и дека она што го зборуваат советниците од опозицијата никако не е аргументирано и не е основано. Советниците од СДСМ повторно обвинија дека локалната самоуправа, наследната точка на дневниот ред, дека локалната самоуправа нерационално ги троши општинските пари и ги вложува на вистина на непотребни работи. Но ова повторно секретарот на Општината додаде дека токму СДСМ и советниците од оваа партија се последните кои што треба да зборуваат за долгови кои што ги има локалната самоуправа и некои непотребни задолжувања, затоа што токму тие се оние кои што на чело со бившиот градоначалник Александар Петрески ја задолжија Општината, и веќе 3 години овие советници на чело со градоначалникот Никола Бакрачевски ги враќаат долговите на бившата владеачка гарнитура, кои што биле во голема висина, во голем износ, и дека досега овие 3 години градоначалникот се базира токму на исплаќање на нивните непотребни долгови и дека досега се исплатени околу 12 милиони денари за луксузите кои што ги правил бившиот градоначалник. Исто така, на денешната 59-та редовна седница се дискутираше за ракометниот клуб Охрид 2013-та, за кој што се побара финанси од Општината во вред на 104,5 милиони денари за инвестиции во овој ракометен клуб, за кој што председателот Димитар Спасевски рече дека тие средства би се инвестирале во вистински раце за сите оние кои што тренираат тука, за сите оние генерации кои што ќе бидат гордост на градот. Советниците оваа предлог одлука ја изгласа со околу 14 гласа за, така да и оваа предлог одлука доби зелено светло за имплементација. Поголем процес од 54-те точки би рекла добија зелено светло. Советниците се уште дискутираат за последните предлог одлуки, а тоа се извештаите за работењето на јавните предпријатија во Охрид, меѓу кои градскиот пазар, Охридски комуналец, градски гробишта и водовод, за кои што советниците од ВМРО-ДПМНЕ рекоа дека остваруваат солидни приходи за во првиот квартал од ова година. Ние остануваме уште тука, седницата се уште трае. Моментално се разговара, како што кажав, на последните неколку точки, а со повеќе информации околу тоа што ќе се усвои на крајот би ве известиле во вториот дневник на О2 телевизија. Вечерна полнок престанува да важи забраната за движење на шумите и шумските појази, која што беше воведена на 6-ти минатиот месец како превентивна мерка за заштита од пожари. Од јавното предпријатие Македонски шуми наведуваат дека засега нема потреба од продолжување на забраната, но посочуваат дека доколку се процени дека има потреба, ќе биде дополнително воведена и јавноста ќе биде информирана. Ограничувањето за движење во шумите важеше за период од 7 часот наутро до 17 часот попладне. По 17 часот беше дозволено заради одмор и рекреација на собствена одговорност за својата безбедност и обврската за нанесување на штети на шумата, палење на отворен оган во шума и друго.
Ограничувањето не важише за организирана тура туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови, која ќе биде во придружба на представник од јавното предпријатие Македонски шуми или националните паркови. Завршува и забраната за палење стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата, која беше исто така воведена на 6 јули. Охријени и бројните туристи во градот синоќа беа повторно сведоци на едно светско музичко случување. Со настапот на Продиджи синоќа заврши првото издание на Охрид Колинг. Англиската електронска музичка група The Prodigy приредија концерт за паметење на стадионот Билјанини извори во рамките на фестивалот Охрид Колинг 2016. Охријани и бројните туристи синоќа беа дел од едно големо светско музичко случување. По настапите на Ники Ромеро и Lost Frequencies и брилјантната вечер на антички на виртуозот Алди Меола, со синоќешниот настан на светската атракција Prodigy, се означи крајот на годинешниот фестивал Охрид Колинг. Бендот во рамките на промотивната турнеја на последниот албум The Day Is My Enemy представи дел од новите нумери, но не ги остави фановите без хитовите со кои е предпознатлив, како Omen, Firestarter, No Good, Smack My Bitch Up и така натаму. За загревање пред настапот на култниот бенд беа задолжени The Light и Дарко Степич, а неколку минути по полнок сцената му припадна на Prodigy. Хитовите кои ги изведоа Prodigy спојуваат неколку генерации. Токму поради тоа присутната публика на концертот беше разновидна, па можеа да се забележат и семејства со деца, но и тинејџери, како и повозрасни лица. Prodigy неколку дена пред настапот најавија дека ќе донираат финансиски средства за семејствата што беа зафатени од невремето во околината на Скопје. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува графички приказ за временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.